Тоа што се задзидани и вратите и прозорците не ги спречило крадците да провалат и да извршат кражба во семејна куќа во населбата Трајаново Трло во Кочани. Имено, пред две ноќи, непознати сторители го разрушиле ѕидот од кај прозорот во семејната куќа на лицето РФ, кој со семејството се наоѓа во Германија, и од неа однеле вредни предмети. Соседите ја раскажуваат приказната. Комшиите се у Германија, како што може да забележат камерите, се е задзидано, значи не е џам да е скршен или да е одноден. Ѕидот се го струшиле од позади куќата, струшен е ѕидот доле ниското, има изнесено систем кој кошта негде околу 25.000 динара, системо и нов телефон Sony Ericsson. Има тука унатре палено свеќи и таквие работи, значи можеле се и куќата да ја запалат. Најголемата случка е што е тука се задзидано, се е однодено, а они се успеале, значи, кражбата да ја направат од позади, може да снимате. Сега повторно зазидаме друг ѕид. Два ѕида зазидаме еден за друг. Да е прозор ќе ја скршат. ПВЦ врата е целата уништена, целата е скршена. Кражбите во Кочанско стануваат секојдневна појава. Се краде се и сешто, како преку ден, а особено ноќе, кога е глува темница. Последната кражба исфрли на виделина многу недоречености во смисол на тоа кој ги чува куќите и како тие се заштитени од крадци. Од полицијата апелираат во случај на отсуство од домот да се остава светло, да се чуваат вратите заклучени и во становите и куќите да не се оставаат скапи предмети. Инаку, пред неколку години на сличен начин со рушење на ѕидот беше ограбена семејната куќа на пејачот Зоран Ванев од Штип, кој што живее во странство.